Во дневникот на регионалната телевизија Одва ќе гледат 7 доживотни казни, 33 виновни, 4 ослободителни пресуди, изречени пресудите за дива населба. Како да независно и силно судство, меѓународна судска работилница се одржува во Охрид. Буџетот за 2018 година 3,44 милиарди евра. Од нова година поскапа акцизата на нафтата, а нова цена ќе има и водата. Црвен крст од Охрид обележа неделата за борба против гладта, поделени 30 пакети со прехранбени производи на семејствата од ранливата категорија. Центарот за јавно здравје го подобрува квалитетот на здравствените услуги, воведува работни саботи и приправност. Центарот за јавно здравје Охрид подготвува иницијатива со која што ќе се подобри квалитетот на водата во селата. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме. Во дневникот обичаено избор на вестите од светот и спортот. 7 доживотни казни затвор, 13 по 40 години, 6 по 20 години, 1 од 18 години, 2 од 14, 2 од 13, 2 од 12 казни затвори, 4 ослободителни пресуди. Има одреди денеска кривичниот суд на обвинетите за настаните во Комановската дива населба во мај 2015 година, во кој што загинао суми на припадници на македонските безбедносни сили. Пред Врховниот суд, во чии што простории се изрекуваше пресудата за диво населе, беше уапсено лице кое што се нафрли врз полицајците од обезбедувањето, а подоцна беше забележано дека околу стомакот има нешто што личеше на појас пон со експлозив. Денешното рочиште во судот за настаните во Комановската дива населба помина во тензична атмосфера. Пред да бидат прочитани пресудите, обвинетите станале од своите места и почнале да ја пеат албанската химна, да викаат «Учака, учака», да упатуваат закани дека крвта на убиените нема да остане неказнета, дека во Македонија ке нема мир. Наказна до животен затвор. Се осудени 7 обвинети, а 13 обвинети добија казна од 40 години затвор. На казна затвор од 20 години пак се осудени 6 обвинети. 2 години помалку доби 1 обвинет. Тројца обвинети добија казна затвор од 13, а 1 од 12 години. Четворица од обвинетите пак добија ослободителна пресуда, бидејќи според судијката обвинителството не доставило доволно докази. Судскиот процес започна на 9 февруари 2016 година кога обвинетите членови на терористичката група, што се во притвор, со високи безбедносни мерки беа спроведени во судница. Најголем дел од обвинетите потврдиле дека биле во Куманово за предсудот да тврдат дека во Македонија биле дојдени да одржат пресконференција за Охридскиот рамковен договор. На 9 и 10 мај 2015 година во Комановската дива населба во оружена група се судри со безбедносните сили. Во престрелката загина 8 полицајци од специјалните и од посебните единици на Министерството за внатрешни работи, додека 40-тина беа тешко повредени. Убиени беа и 10 лица од вооружената група. Како до независно и силно судство? Како да се намали притисокот врз судиите? Ова се прашањата на кои што одговор треба да дадат суди и експерти од областта на правото кои што учествуваат на меѓународната судска работилница која што денеска започна во Охрид. Статусните прашања, прашањето на изборот и разрешувањето на судиите, како и прашањето на дисциплинската одговорност, се дел од работите кои што треба да се доуредат, ако е беа нотирани во извештајот на Прибе, со цел да имаме независно судство, смета председателот на Сдруженијето на судии на Република Македонија Џемали Саити. Според него постојат повеќе фактори за да се намали притисокот врз судиите, а главен и основен фактор за тоа се добри законски решенија и дефинирани постапки за именување и разрешување. Не треба да се заборави и личниот карактер, карактеристики на судиите. Често пати знаеме да кажеме не интегритет, кој е лично прашање и треба секој судија да го гради согласно своите капацитети, а визави законските решенија кои му гарантираат независност. Дејвид Стивенсон од Амбасадата на Соединетите Американски држави во Македонија пак вели дека судството мора да испрати јасна порака до другите гранки на власта дека судската независност не е на продажба. Напоменува дека слабото судство поттикнува корупција и го подкопува демократскиот процес. За независноста на судството не смее да се преговара, категоричен е Стивенсон. Ниту председателите, ниту премиерите смеат да се мешат во судската независност. Всушност, судиите се тие што делуваат како контрола на политичката власт. Нивната улога е да ја ограничат моќта на политичарите, а не обратно.
Очигледно е дека судиите треба да се противат и на надворешните влијанија од други суди, пријатели, роднини, медиуми и јавноста. Судиите од земјите од соседството кои веќе се во процес на преговори со Европската унија потенцираат дека и нината на земјата како просперитетна демократска и мултиетничка држава, целосно интегрирана во евроатлантските институции, зависи токму од тоа независно и транспарентно судство. Не иде неовисно сама. Независноста на судството не доаѓа сама по себе. Независноста е секогаш поврзана со одговорноста на судиите. Имплементирањето на европските стандарди, онака како што е имплементирано во земјите на ЕУ, е патот по кој треба да се движи Македонија. Од Македонското здружение на судии посочуваат дека веќе се преземаат и конкретни активности за подобрување на сликата за македонското судство, а кои се во согласност со планот на владата 369 за реформи во повеќе области. Инаку денеска и утре во Охрид се одржува меѓународна судска работилница на која судии и експерти од областта на правото од повеќе земји ќе дискутираат на повеќе теми со цел зајакнување на судската независност и транспарентност преку ревизија на судската одговорност. Буџетот за 2018 година е проектиран на 211,7 милијарди динари или 3,44 милијарди евра. Приходите се планирани на 193,5 милијарди, а буџетскиот дефицит на 18,2 милијарди динари или 2,7% од бруто домашниот производ. За капитални расходи се предвидени 24,7 милијарди денари, а во предложениот буџет има средства и за повисоки плати во образованието, здравството, како и за големување на пензиите, односно нивно согласување со трошоците на живот. Буџетот за 2018 година е проектиран на 3,44 милијарди евра. Според предложениот буџет обезбедени се пари за повисоки плати и пензии. Според предлог буџетот представен на јавна дебата во Министерството за финанси, расходите се за 4,1% повисоки од оние во 2017 година, а приходите за 4,7%. Министерот за финансии Драган Тевдовски истакна дека е планирано постепена фискална консолидација која се гледа и од тоа што планираниот дефицит за следната година е понизок за 0,2% од оној во 2017 година, кој е предвиден на 2,9%. Ова е во настока на нашата цел да извршиме постепена фискална консолидација, односно да направиме контрола и намалување на помалку продуктивните расходи, а истовремено да обезбедиме она што е потребно за економијата, а тоа се капитални расходи и пред се поддршка на домашната економија и мерки кои што ќе обезбедат приходи значи повеќе приходи за буџетот. Најголем дел од расходите се наменети за пензии, социјална и детска заштита со 32% од вкупните расходи, 19% се наменети за економски развој и финансиски работи, 14% за здравство, 11% за образование, наука и спорт, по 5% за градежништво, транспорт, комуникација и екологија, земјоделство и јавен ред и безбедност, 3% за одбрана, по 2% за надворешни работи и интеграција и култура и по 1% за судство и регионален развој. Платите се проектирани на 27,1 милијарди денари и има раст од 460 милиони денари заради повисоките плати за сите припадници на арама, нови вработувања во детските градинки, како и зголемување на платите во здравството, образованието и во градинките за 5%, кое е планирано со септемвриската плата во 2018 година. Предвидуваме 10% повисоки плати за сите припадници во армискиот состав. Ова е во согласност со обновата за подигнување на буџетот на армијата за полека да ги достигнува НАТО стандардите, значи земјата да биде дел од НАТО. Мислиме дека тоа е многу важно и тоа ќе придонесе за повеќе можности за инвестиции и интензивирање на економскиот
На дебатата за предлог буџетот учествуваа представници на стопанските комори, синдикатите, невладиниот сектор и меѓународни финансиски институции присутни во Македонија. Бизнис секторот побара добро спроведување на прогресивниот данок за компаниите да бидат подготвени за неговата примена. Синдикатите се заложија за раст на платите и исплата на К-15, а невладиниот сектор за реализација на капиталните расходи. Според министерот Тевдовски, токму во насока на добра подготвеност, прогресивното даночување ќе стартува во 2019 година. Од 1 јануари владата планира да ја зголеми акцизата на нафтата за 3 денари. Од нова година поскапува и водата за пиење. Властите во Македонија од 1 јануари следната година планираа зголемување на акцизата на нафтата за 3 денари. Ова го соопшти министерот за финансии Драган Тевдовски на денешната јавна дебата на која се представува предлог буџетот за 2018 година. Причина за зголемување на акцизата според министерот Тевдовски се ЕУ препораките за заштита на животната средина и намалување на загадувањето. Тевдовски напоменува дека и со ова зголемување цената на нафтата во Македонија ќе биде пониска во однос на регионот. Според него не се очекува никакво инфлаторно придвижување и јавноста може да биде мирна. За разлика од министерот, дел од експертската јавност коментира дека покачувањето на акцизата на нафтата за 3,5 денари по литар ќе биде вистински ценовен шок за граѓаните. Покрај тоа што ќе се зголемат трошоците на секое семејство кое поседува дизел автомобил, ќе се покачат и цените на сите останати производи, бидејќи најголем дел од компаниите користат нафта за транспорт на производите. Па така се очекува од наредната година секој производ во продавниците да биде поскап, тврдат експертите. Покрај зголемувањето на акцизата на нафтата, од 1 јануари граѓаните ги очекува уште еден ценовен шок. Имено до 15 ноември, Регулаторната комисија за енергетика ќе го изработи тарифникот за водни услуги, што од 1 јануари инната година ќе мораат да го применуваат сите јавни водоводни предпријатија во општините со над 10.000 жители. Од регулаторна вела дека не се знае каде и колку ќе поскапи водата, бидејќи за тоа одлучуваат советите во општините, а тарифите ги определуваат предпријатијата. Акција на Црвен крст и Лајонс клубот Десарите од Охрид во рамки на неделата за борба против гладта донираа 30 пакети на семејства од ранлива категорија. 30 пакети со основни прехранбени продукти за семејствата од ранливата категорија беа донирани од страна на Црвен крст и Лајонс клуб Десарите од Охрид во рамки на неделата за борба против гладта. Во моје име и во име на Црвен крст Охрид и во име на сите оние кои денес од социјално ранливата категорија на наши сограѓани да изразам благодарноста до Лајонс клуб Десарети кои што несебично ги поддржуваат активностите на Црвен крст Охрид не само во овој дел и во други активности. Нивната хуманост придонесува да можеме да подариме и насмевка на неколку семејства од Охрид денес и се надевам дека ваквата помош и во иднина ќе биде добре дојдена за социјално ранливото население. Како клуб секогаш излегуваме во пресред за помош на ранливите семејства, се вклучуваме и во други хуманитарни акции. Членовите во Лајонс клуб Десарети за денешната акција обезбедиле 30 пакети за семејствата символично поради бројот на членовите во нивниот клуб. Ова е 10-та акција на Лајонс клуб Десарети Охрид за поддршка на акцијата Црвен крст за денот против гладта, борба против гладта. 10 години даваме пакети на социјално ранливи групи на категории и оваа година обезбедивме 30 пакети и би сакал да ги повикам исто останатите клубови, поединци, фирми да исто се вклучат во акцијата и да помогнат на оваа група на граѓани. Секоја донација е добре дојдена, затоа што секое малку може да биде многу на некого на кого му е потребна помош, а се надеваме дека со денешната акција барем малку ќе ги осреќиме семејствата кои се пријавиле за оваа акција, додаваат од Црвен крст. Во насока на подобрување на квалитетот на здравствените услуги кои што ги нуди Центарот за јавно здравје од Охрид во рамки на превентивната здравствена заштита на населението во општините Охрид, Дебрце и Струга. Центарот од 1 ноември годинава воведува на работни саботи и приправност. Новина во работењето на Центарот е и доставување на резултатите и на одите по електронски пат.
Центарот за јавно здравје од Охрид со почетокот на месецов воведува работни саботи. Ке се работи од 8 до 12 часот, а целта е да им се излезе во пресрет на оние пациенти кои што имаат потреба од микробиолошки анализи, а кои што од најразлични причини не успеле да го направат тоа во текот на работната недела. Секоја сабота од 8 до 12 часот, 4 сати овде ќе бидат соодветниот персонал кој што и ќе прима пациенти и ќе ги обработува материјалите. Резултатите нема да се издаваат во сабота, ќе се издаваат во понеделник од наредната недела, значи сабота ќе биде за таа намена. Исто така, во интерес на сите вонредни состојби кои што можат да се случат, а се однесуваат на појава на епидемии, како и во интерес на достапност на инспекциските служби, центарот воведува и приправност која што ќе биде според одреден редослед и список, како во центарот во Охрид, така и во подрачните единици во Струга и Дебар. Со кои што списоци, односно персонал кој што ќе биде приправен, ќе бидат запознаени надлежните структури, инспекциските органи, Министерство за труд и социјала, се со цел да бидеме достапни доколку има потреба од некоја интервенција од наша страна. Покрај работните саботи и приправноста, како новина во работењето на Центарот за јавно здравје од Охрид и начинот на доставување на резултатите кои што се однесува на испитувањето на вода, прехранбени производи, како и на одите на пациентите, кои веќе се испраќаат преку електронска пошта. Од Центарот потенцираат дека сите новини кои што се воведуваат се во насока на поефикасна и побрза реализација на она што значи превентивна здравствена заштита на населението. Центарот за јавно здравје со цел подобрување на квалитетот на водата во селските средини подготвува иницијатива која што ќе биде поднесена до локалните самоуправи на Охрид, Деберца, Струга, Вевчани, Дебар и Центар Жупа, која што се однесува на стопанисувањето со селските водоводи. Значи, како Центар за јавно здравје не засега тоа кој стопанисува, него не засега зошто голем број на села се уште нема дезинфекциono средство, односно водата која што се користи за пиење, најповеќе од селските водоводи, не е здравствено безбедна. Тоа навистина мора да се надмине, 21 век сме, уште да зборуваме за не за недостаток на вода, можда во 21 век е нормално да се зборува за недостаток на вода, него за вода која што имате во изобилие, а не можете да ја дистрибуирате до секој граѓанин да биде чиста, здрава и безбедна за пиење. Таа иницијатива очекуваме да биде прифатена, значи ќе имаме разговори и со инспекциските служби, и со локалните самоуправи, со градоначалниците, за да се пронајде начин како да се реши овој проблем и како да се надмини и како да понатака граѓаните бидат сигурни во она што го конзумираат, односно оние кои што стопанисуваат со водоводите, со селските водоводи, секако тоа се однесува и на градските средини, но во градските средини градската водоводна мрежа немаме проблем, значи немаме индикатори кои што укажуваат на некое загадување или некој пореметување во квалитетот на водата. Пред се сме насочени кон селските средини затоа што наназад години сведоци сме на навистина можда прегруп збори, ама неодговорно стопанисување со дел од водоводите во селските средини, затоа што најчесто недостасува дезинфекциono средство, недостасува она што значи сигурност дека водата нема да биде загадена од патогени бактерии. Граничната полиција, регионален центар Запад, вчера пресече илегален канал за нелегална трговија со сурово кафе од Република Македонија кон Република Албанија. Во акцијата одземени се вкупно 540 килограми сурово кафе спакувани во 9 вреки и натоварени на 3 коњи. Граничната полиција акцијата ја реализира во раните утрински часови во атарот на дебарското село Селокуќи, а од претходни оперативни сознанија дека на тој потек се врши организиран транспорт на сурово кафе, кој што од селото со коњи се транспортира во Република Албанија. Во нелегалната трговија со кафе учествувале две лица кои што од Република Албанија остварили илегален влез на територијата на Република Македонија до селото Селокуќи, а потоа со натовареното кафе се враќале по илегалниот пат назад кон македонско-албанската граница. Двете лица за кои што граничната полиција има сознание за нивниот идентитет успеале да избегаат во различни
страни, а полициските службеници ги одзедоа коњите со натоварените 9 вреки сурово кафе. Граничната полиција превзема дополнителни мерки за целосна реализација на овој случај за нелегална трговија, пошто ќе биде поднесена и соодветна пријава. Во дневникот на О2 следува временската прогноза. Утрово во регионов имавме ведро и невообичаено студено време за овој период од годината со утрински температури кои што се неколку степени под повеќе годишниот просек за овој период од годината. Во текот на денов дуваше домерен слаб северозападен ветер, а во западните предели домерен слаб западен и југозападен ветер. Максималните дневни температури денеска низ Македонија достигнаа до 11, односно до 20 степени. Следува период на претежно сончево и студено време со ниски утрински температури кои на повеќе места ќе се спуштат под нулата. Во петок и за време на викендот ќе имаме известно зголемување на облачноста и постепен пораст на дневната температура. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте дневникот. Ви благодариме за вниманието. Пријатно.